Младите фудбалери од фудбалската школа Фудбал Старс го потврдија својот квалитет и на турнирот Езерски бисер 2019 што се одржа во Струга. Екипата од генерацијата 2010 го освои второто место во својата возрасна категорија, со што уште еднаш докажа дека заслужено се наоѓа меѓу најдобрите во државата. Нашите момчиња беа најдобри во разигрувањето во групата, при што во првите два натпревари ги победија своите конкуренти, а во финалето претрпеа пораз и останаа без очекуваното прво место. Поразот во решавачката средба, младите фудбалери на Фудбал Старс го доживеа од екипата на Јанг Тим од Албанија, а крајниот резултат од 5:0 сепак не е вистински одраз на она што се случувало на теренот. Причина за тоа е што првото полувреме завршило без голови, иако нашиот тим имал повеќе шанси прв да ја затресе мрежата, па и да дојде во водство од неколку гола. Сепак, тоа што било пропуштено во првото полувреме стигнало како казна во вториот дел. Фудбал Старс на турнирот во Струга учествувал и со екипата фудбалери родени 2009 година, но тие не успеале да изборат пласман со оглед што биле поразени уште во разигрувањето во групата. Освоеното второ место за генерацијата 2010 е одличен успех за момчињата кои за својот пласман добија пехари и медали. Од клубот искажаа задоволство од прикажаната игра и добриот настап на турнирот, на кој учествуваа околу 30 екипи од Македонија, Албанија и Црна Гора.